Почитувани гледачи, еве сме повторно назад во студиото, а во меѓувреме пристигнаа и моите денешни гости. Како што најавив на самиот почеток, тоа е пливачкиот спортски клуб Челични од Штип. Овој клуб 2016 година ја заокружуваат со уште еден одличен успех. Младите пливачи, заедно со помошта од нивните инструктори, се закитија со 3 бронзени медали на меѓународниот пливачки митинг кој се одржа во Република Бугарија, а во организација на пливачкиот клуб Пирин од Благоевград. Добро утро и добре дојдовте во студиото на Канал Плюс телевизија. Добро утро. Благодариме на вашата покана за учеството на оваа утринска емисија. Како што споменавте сами, значи ова недела учествувавме на пливачкиот митинг во организација на Пирин од Благоевград, Република Бугарија, каде што учествува повеќе од 400 дечиња од Македонија, Бугарија и Србија. На овој пливачки митинг ние успеавме да освоиме 3 бронзени медали во категориите, ќе ги спомнам, значи Антонија Андоновски 50 метра делфин, Смилјан Начков 50 метра крал и на штафетата 4 пати 50 метра крал, каде што учествуваат дечињата Антонија Андоновски, Смилјан Начков, Иван Киров и Вероника Зашевска. Покрај тие резултати што ги освоивме, имавме и приближни други резултати кои што беа близко до освојување на медали. Така би го спомнал Иван Киров во категоријата 50 метра градно, каде што освои 4-то место. Кире Главев во неговата категорија на делфин освои 5-то место. И би ги спомнал и другите дечиња кои што учествуваа на овој пливачки митинг. Тоа беа Кристијан Јанков, кој што се пливаше 50 метра крал и 50 метра грбно, и Матеј Трајчев во неговата категорија, значи го освои 7-то место 50 метра крал. Така. Колку вкупно членови учествуваа на надпреварот? На овој пливачки митинг учествува 8 члена од нашиот клуб. Така. И ние сме задоволни спрема тоа што условите, како што немаме, значи услови кај нас затворен базен. Така. Би сакал да постигнете резултати. Постигнеме резултати и би сакал да напоменам дека овие дечиња тренираат еднаш неделно. Така. Значи во саботите одиме на Олимписки базен во Скопје. Таму ги извршуваме нашите тренинзи, колку што може за еден тренинг да се обава. И тоа се доволни успеси, големи успеси за овој клуб. Тоа се одлични успеси. Бидејќи ние сме млад клуб, од оваа година сме веќе регистрирани во Пливачка федерација на Македонија. Така. И нашите први учества беа на зимското и летното државно првенство во организација на Пливачка федерација. Понатаму настапивме на маратоните кои што се исто во организација на Пливачка федерација. Нашите дечиња пливаа на 3 маратони, на Охридски маратон, на Преспанско езеро и на маратонот кој што организира на Велешко езеро во Велес. Така. И таму имавме солидни и одлични резултати, освоени места, трето, прво место во различни категории, што доволно кажува дека овие талентирани дечиња се во добра насока и се надеваме дека со зголемување на некои подобри услови би можеле да постигнеме уште подобри резултати. Така. Одлично што ги споменавте надпреварите кои што вие одбележаа оваа 2016 година. Меѓутоа еве да се уште имаме надпревари кои што потоа учествувавме, еве би почнал од октомври месец кога завршија маратоните. Нашите дечиња прв пат учествува на меѓународна надпревар во Лесковац, кој што организира клубот од Лесковац. Значи таму имаше премногу дечиња од цела Србија, од Бугарија, од Албанија и од другите соседни држави, каде учествува повеќе од 700 дечиња. Имавме солидни резултати. Вториот наш настап оваа година по завршувањето на маратоните беше Немо купот, кој што се организира традиционално во ноември месец во организација на пливачки клуб Делфин од Скопје, значи на Олимписки базен. И потоа следуваше една турнеја во Бугарија. Имавме 2 митинзи, значи последниот го спомнавме сега, а пред тај имавме пред 2 недели и случајство на ГД Куп 2016 и таму имавме освоени 2 трети места, кои што исто би ги споменал. Значи во категоријата 50 метар крал Ристе Нашко го освои 3-то место и во категоријата 100 метар крал Матеј Трајчев беше трет. Значи имаме уште 2 трети медали
од оваа година на митинзите во Бугарија. Така, честитки за сите оние награди кои што успеавте да ги освоите, на вистина ги има во голем број. Еве поводот на денешното гостување е токму последниот надпревар на кој што учествувавте во Република Бугарија. Би сакала повторно да се навратиме на него. Еве вие да споменете нешто, а и дечињата кои што учествуваа на надпреварот и се закитија со награда. А во колку категории се одвиваше надпреварувањето таму? На овој митинг имаше категориите беа на 50 метра, значи Така. во сите дисциплини, значи ги спомнам 50 метра крал, делфин, градно, грбно и имаше категорија 4 пати по 50 метра штафета. Значи така беа поделени категориите и врз основа на нивната возраст се направува сите дечи. Значи почнувајќи од 2003 па надоле, ние имаме дечи значи родени од 2003 2004, 5, 6 и имаме најмалиот, би го спомнал, го заборавив, Игнат Санев, значи 2009 роден. Тој е најмалиот член? Најмалиот член, кој што учествуваше на двата последни митинга и остави добар впечаток спрема тоа што е најмал член во нашиот клуб. Децата одлично го прифатија, учествуваше на 50 метра крал. Неговата цел беше значи прв пат да учествува, да види како е на тие митинзи. И беше одлично представен значи клубот од негова страна. Би сакале ако може дечињата да дадат така да го кажат своето искуство и наградата и успесите кои што ги освоија таму. Еве ќе почнеме од Антонија. Повели. На митингот во Бугарија освоив трето место на делфин. Така. И трето место на штафетно пливање 4 пати по 50 метра. Така, тоа се две награди кои што ги имаш освоено таму. Која е возраста во која што се надпреварувавте? Дали има некоја возрастна граница на надпреварувачите? Па секој во својата категорија, значи таа е родена 2005 година. Така и секој во својата категорија се плива за да речеме крал, делфин и таму така се додувуваат наградите во секој во својата категорија. Значи во својата генерација и обично во секоја генерација има од 20 до 30 пливачи и врз основа на тие кои има најдобри резултати, така се класифицираат наградите. Смилјан е малку помал, значи он е 2006 роден. Така. Се надпреваруваше која е наградата и категоријата во која се надпреваруваше? Јас пливав крал 50 и со 2006 возраст и освоив трето место крал и трето место штафети. Честитки. Еве Иван, да те слушнеме и тебе за твоите достигнувања таму. Па јас освоив трето место во штафета, но и Лали освоив трето место во Скопје на бета клуб во пливање на градно. 100 метра градно беше тоа првата награда што освоивме во нашиот клуб, беше од Иван Киров минатата година, каде што го освои третото место на 100 метра градно. Тоа беше првиот наша награда официјално. Збореме за митинзите кои што се одржуваат на кратки стази. За разлика од тоа имаме значи освоено повеќе места на маратоните, бидејќи ние нашиот клуб, нашите услови кои што ни дозволуваат од летен период тоа што ги обуваме тренизите и се концентрираме навеќе на маратоните. Но оваа година решивме да видиме, да пробаме дали можеме да се напреваруваме со другите во други категории и гледаме дека значи постигнуваме некои одлични резултати и таму. Би го споменал, значи во летниот период дечињата тренираат два пати во денот, саба или поручек, напорно тренираат, значи поминуваат по 4 сата во базенот, пливаат по 5 до 6 км дневно и имавме затоа и добри резултати и летниот период на пливачките маратони кој што се организира во Охрид, во Преспа и во Велес. Во Велес освоивме Ристе Нашки го освои второто место. Антонија беше трета на Велешки маратон или втора? Трето место, значи тоа е делницата од 2,5 км кој што треба да ја пливаат децата. Сите овие три маратони се со стаза од 2,5 метри. Километри, се извинувам. 2,5 км, да. Тие се на таа, значи тоа се паѓа, значи повеќе да пливаат, повеќе од 2,5 км, бидејќи не пливаат праволински, нели, како што се измерени. Така да испод 3 км никој не е пливач. И мислам дека тоа се добри резултати, добра генерација и се надеваме дека ќе имаме солидни резултати на наредната година кој што ни престои, каде што исто имаме учество
на меѓународни напревари во Бугарија, учествувам на меѓународни напревари во Србија, на нашите тука маратони кои што ќе се одржуваат и се надеваме дека ќе имаме уште подобри резултати од оваа година. Така, верувам дека ќе успеете во тоа. Еве да се навратиме за историјата на тимот, на клубот, се извинувам. Значи, вака, Од кога постои, колку членови брои? Вака, значи иницијативата за формирање на пливачки клуб Штип се јави минатата година, бидејќи се веќе ние подолго време, овие деца се со нас веќе 5-6 години. Така. Значи, од самите нивни почетоци на 5-6 нивна годишна возраст, тие почнаа да тренираат, да го научат да пливаат. Значи, нашата пред тоа немавме регистриран клуб, се водевме како пливачка школа која што врши услуги, значи, за обука на деца, непливачи, во летниот период. Така. И тоа продолжи со иницијативата помеѓу родителите и нас како тренерите, јас, Кионски Мирко и колегата Методи Петров, да формираме клуб, бидејќи овие деца минатата година се направува во рекреативниот дел од маратоните, каде што не беа бодувани и каде што немаше категоризација. Так. Значи само учествува како на маратоните. И оваа година благодарност голема јас би дала до родителите, бидејќи без нив нема да функционираме ние како клуб. Значи сме само финансирани од нивна страна, за да може да ги обуваме и тренинзите и сите други работи и активности кои што ги имаме со клубот. Се роди иницијативата да го направиме клубот и го регистрировавме во Пливачка федерација и од оваа година официјално почнавме со бодување и категоризација спрема нивните резултати. Така да би сакал да уште една голема благодарност до нив, затоа што без нив не би можело да функционираме како клуб. Така. Колку членови брои клубот? Значи вака, во овој дел пливачкиот дел, кај што деца имаме пливачи, се околу 15 дечиња кои што се активни и активно учествуваат на направарите. Но имаме и друга група на полупливачи кои што само работи во летниот период и се надеваме дека од тие полупливачи ќе излезат уште некои дечиња кои што ќе може да бидат заедно со нив вклучени во системот на направување. Ние секоја година правиме обука на децата што се непливачи, значи обука на кои сакаат да научат да пливат. И годишно во летниот период поминуваат од 150 до 200 деца. И тоа е добра бројка за Штип како град, бидејќи секој родител и би сакал да научи своето дете да плива, бидејќи знаеме пливањето е еден од најдобрите спортови, каде што се активирани сите мускулни групи. И така да функциониравме клубот претходно без регистриран, сега сме моментално регистриран клуб во Пливачка федерација и активно учествуваме на сите нивни напревари. Така. Со оглед на тоа што во Штип не постои затворен базен, веќе споменавте дека еднаш неделно одите во Скопје за да ги реализирате вашите тренинзи. Како изгледаат вашите тренинзи и каде се реализираат? На почетокот, пред да заврши летната сезона, дечињата уште и беа во тренажен процес и уште има, да речеме, свежина и можеа полесно да ги обуват веќе тие тренинзи. Но со текот на времето, после месец-два, нормално со еден тренинг неделно не може да формата да се одржува. Така, нема континуитет едноставно. Да, континуитет во работата. Не е изводливо, да речеме, во текот на неделата да може да одиме ние за Скопје, бидејќи Скопје сепак е далеку за нас и е премногу скапо, да речеме, да одиме секој ден. Така, и сепак тие се ученици имаат обврски околу тоа. Имате обврски. Ние решивме секоја сабота да ги реализираме тие активности, каде што децата тренираат на олимписки базен, значи имаме посебни наши стази, каде што тренингот трае од час и половина до 2. Така. И сега го намаливме интензитетот, бидејќи со формата се намалува и ни простои сега уште еден пливачки митинг кој што е во организација на Пливачка федерација на Македонија. Тој е 6-тиот меѓународен пливачки митинг новогодишен. Ќе се одржи оваа сабота, каде што се пријавени 10 наши дечиња да учествуваат на овој митинг и се надеваме во повеќе категории, значи имаме возрастни категории од 2001 до 2009 деца
кои што ќе учествуваат на овој митинг. Се надеваме наистина на успешни резултати таму. Бидејќи ги покажавме сега оваа недела во Бугарија, се надеваме па на приближни резултати, бидејќи во пливањето на кратки стази е специфично тоа што значи делови од секундата решаваат кој да биде победник и значи со добар старт, со добра завршница исто значи влијаат, така да неколку пати ние изгубивме, на некој пат добивме со добри, нели, временски добар старт да имаме и добри резултати. Така. Еве според вас како тренер, професор во пливачки клуб, која е идеалната возраст за дечињата да започнат со тренинзи? Ние секој пат кога доаѓаат на родителите кај нас на летниот период да го запишат детето, најчесто не питуваат тоа прашање, особено кога се помали дечињата, кога е најдобро да почнеме со пливање. Ние секој пат и велиме на родителите, ако може да стоат во првото метр каде што ги обуваме нашите тренинзи, значи тогаш е најдобро да започнат. Бидејќи што е помала возраста, тоа е и подобро за дечињата. Затоа ние за тие деца што не може да стоат, значи тие се на деца да возат 3-4 години во првото метро, направивме една програма со професорот Методи Петров, веќе е трета година поред, се вика Aqua Gym за адаптација на децата од детските градинки во водена површина и нивна адаптација и основните форми на пливањето да ги научат. Веќе наредната година, нели веќе после година постари, ќе можат веќе да ги вклучиме во системот на обука со децата од кои што се непливачи. Така да, значи имаме и таква група, значи децата од градинките кои што ги адаптираме на водена површина и децата веќе од 5-6 години се вклучуваат во системот на обука на дечињата и најдобро е да бидат што помали. Значи многу имаме проблем кога дојде некое дете што е поголемо, 14-15 години веќе и за да почне од почеток. За да почне од почеток да го научиме. Колкава е заинтересираноста? Да, заинтересираноста е голема, бидејќи секоја година поминуваат од 150 до 200 дечиња кои што се непливачи и веќе поминуваат во обука. Нашата цел е да научат да пливаат крал и да научат да вражат, нели? Покрај тоа што научат да пливаат, ќе мораат да знаат и да вражат. И имаме интензивни тренинзи во летниот период, значи саба или попладне и меѓу време ги обавуваме тренинзите и со другите групи, кои што ние имаме 3 групи, 4 групи стари. Значи првата е непливачи, втората не е полупливачи, децата кои што се пливачите, Aqua Gym програмата и имаме деца со корективна гимнастика, корективна, значи децата со деформитети. Каде што нели на тие се препорачува најдобро е да пливаат во периодот за да дојде до нивно, нели кои што имат искривување на работниот столб. Имаме и таква група и би ја споменал, вие може ќе најавивте таа група. Адаптација на водена површина на децата со посебни потреби. Веќе втора година поред ја го реализираме заедно со помош на Дневниот центар за деца со посебни потреби, проектот за децата, адаптација на водена површина за децата со посебни потреби. Минатата година се роди желбата да пробаме за прв пат во Македонија, таков проект значи никога не е досега реализиран никаде во Македонија, да пробаме тие дечиња да ги адаптираме на базенот и да видиме како ќе реагираат. Значи чувството беше одлично и бевме пресегни за тоа што голем број од децата успеавме да ги адаптираме на водена површина, да научат некои основни вежби за пливањето. Значи кога го реализиравме тие часови, значи на базенот немаше никој бидејќи треба да биде нели да бидат сами, бидејќи нели тие се малку поспецифична група на деца. И нашето задоволство и нивната среќа беше голема, така да и оваа година продолживме со тој проект. Се надеваме дека и наредната година ќе продолжиме, значи заедно со нивната соработка да го реализираме тој проект за деца со посебни потреби адаптација на водена површина. Колкав е бројот на овие деца? Тие се од 12 до 15 деца кои што можат да се вклучат во тој систем на да речеме адаптација. Малку е поспецифично, значи таму и се работи поединечно со секое дете, да, бидејќи нели има малку посебен третман тие деца. Еве да споменеме нешто за пливачките дисциплини кои ги имате во клубот, кои ги изучувате.
Значи, основна цел на пливачкиот клуб е учество на сите пливачки маратони кои што се во организација на Пливачка федерација, но покрај тоа што ја споменав дека децата ги учиме да научат да пливат крал, но спрема нивните можности, секое дете гледаме кој може каде и во која дисциплина да се напреварува или да може да изучува. Така да, освен што ги научиме крал, значи имаме и другите дисциплини, значи делфин, градно, грбно и за прв пат пробавме и штафета да се напреваруваат дечињата и беше успешно спроведена, да речеме, на овој пливачки митинг во Бугарија. Така. Еве, според вас, тренере, колку е застапено пливањето во нашиот источен регион? Во источниот регион мислам дека е многу малку е застапено. Еве, ние имаме некоја комуникација со наши колеги од Кочани, Виница, Радовиш, каде што и Струмица, значи го споменав источниот регион. Кај нив е многу помала бројката на изучување на пливањето. Не знам од која причина, но еве пак би споменал кај нас може затоа што овие деца што се тука сега моментално тука и што не се тука, би ги споменал сите деца, се некои си деца на некои бивши пливачи кои што биле во претходниот клуб кој што беше формиран, функционираше до пред 20 години во Штип, 8 ноември, каде што имаше, значи, една генерација на пливачи која што одлично функционираше, значи таа генерација имаше во тој период и ватерполо во Штип, значи беше функционална и се напреваруваше достоинствено со големите екипи од Скопје, од Охрид, од Струга. Но со завршувањето на таа генерација заврши и пливањето во Штип. Веќе наредните генерации, значи овие деца што се сега тука и другите, се нивни деца и некои генетски, значи предиспозиции кои што се јави и желбата кај нив да пливаат и клубот да се формира на тој начин и да ги продолжат стапките на нивните родители. Така. Која е причината поради тоа? Дали тоа што го споменавме дека еве во источниот регион немаме затворени базени или станува збор за тоа дека децата немаат желба кон овој спорт, што не би рекла дека е така? Јас мислам дека, значи, инфраструктурните ситуации што ги имаме моментални, што ги имаме во Македонија, каде што ние располагаме со 2 затворени базени кои се наоѓаат во Скопје. Во Скопје. Така. Моментално има изградено во Куманово затворен базен кој што не е функционален моментално. Ако имаме подобра инфраструктура, ќе имаме и многу повеќе деца кои што се бават со пливање, не само пливање, значи ќе имаме тука моменти деца студенти, значи имаме студентски град во Штип. Мислам дека има голема потреба од изградба на затворен базен. Не мора да биде со олимписки димензии, нека биде со полуолимписки димензии, 25 на 10 на 12. Имаме тука голем број на рекреативци. Не знам дали знаете, ние на нашиот базен имаме голем број љубители на пливањето од повозрастни категории кои што секое утро и секоја вечер доаѓаат да пливаат. Значи така да ви кажам дека во Штип има голема бројка на љубители на пливањето и кои што би сакале, да речеме, да пливаат некаде. Така да не сретнуваат некои што пливаат во летниот период, кога ќе одите во Скопје да не земете и нас со вас да пливаме ние таму. Не е проблем, значи тоа, но сепак, нели, ако имаме инфраструктура, имаме базен тука, во источниот регион било каде, мислам дека подобро би било организацијата. Затоа што ете сме ограничени, значи пливањето како спорт можеме да го применуваме само во летниот период. Дури премногу на нас ни се чудат и од другите градови како овие деца каде тренираат, од каде кај вас има клуб. Такви прашања поставуваат, значи каде тренирате? Во Бугарија одеме и не прашуваат каде, да направат, не знаат ни каде тренираат тие деца. Така да би напоменал дека сепак ако имаме базен, и успесите би биле поголеми, голем број на деца би биле, аномалиите на корективните децата кои што имаат искривување со рветот би биле намалени и мислам дека по-другаче би функционирал и градот со базен и духот би бил другаче. И во текот на целата година би можеле луѓето да се рекреираат нормално. Еве да споменеме за крај, кои се вашите идни планови кои ги имате? Еве сега, значи, во Савата планираме да ја завршиме оваа успешна сезона за нас, прва би рекол, бидејќи
и учествувавме на многу надпревари. За прв пат учествувавме на 3 меѓународни надпревари, на сите наши надпревари што се во организација на Пливачка федерација, зимско правенство, летно правенство, сите маратони и сепак освоивме некои резултати и медали. Еве ги, значи тука е стоат тие медали. Така. Последно што ни предстои е 6-тиот меѓународен новогодишен така наречен пливачки митинг во организација на Пливачка федерација на Македонија. Се надевам дека и таму ќе постигнеме одлични резултати и достојно ќе го презентираме штипското пливање, бидејќи овие деца заслужуваат да бидат и вака презентирани пред јавноста. Така. Многу не знаат, затоа треба да дознаат за нив и се надеваме дека веќе наредната година ќе имаме уште поголеми успеси на тој план. Така. Ова во сабота што ќе се одржи всушност е новогодишен митинг, така? Да. Ќе се одржи во Скопје. Меѓународен, шести поред меѓународен новогодишен митинг каде што ќе учествуваат деца од Бугарија, Србија, Босна, значи од секаде од регионот тука и ќе се направуваат во секој во својата категорија. И се надеваме да ќе пробаме со Смилјан имаме прв пат ќе пробаме и друга дисциплина, до сега што не сме пливале, на 100 метра мешано, каде што треба да ги плива сите дисциплини. Значи делфин, крал, градно и грбно, по 25 метра. Да пробаме да видиме и таму како ќе се најдеме. Така. Верувам дека ќе успеете во тоа. Ви посакувам уште многу успеси, уште многу надпревари во кои што повторно ќе се вратите со медали затоа што ете достоинствено ја представувате Македонија и градот Штип. И се надевам дека повторно ќе бидете гости во нашето студио представувајќи некои од вашите успеси. Јас би сакал да се заблагодарам за вашата покана во утринската емисија и воедно би сакал да ги честитам срекните, значи новогодишните и божитните празници на сите гледачи на вашата телевизија. Така, ви благодарам што одвоивте време да бидете наши денешни гости. Ви благодариме и ние на вас. Почитувани гледачи, ова беа моите денешни гости. Тренерот на пливачкиот клуб Челичниот Штип заедно со 3 дечиња кои што учествуваа на надпреварот кој се одржа викендот во Република Бугарија. И таму достоинствено го представија својот град Штип, но и нашата држава. Освоија медали во бронзена категорија. Одиме со краток рекламен блок, а потоа повторно се враќаме во студиото и продолжуваме со нашите содржини.